Министерот за животна средина не го допираат критиките на граѓаните дека 1,5 милион евра се премалку пари за борба против загадувањето. По неколку недели енормно загадување, надлежниот министер застана пред камерата на Сител. Вели трошиме толку колку што имаме, а за сите прашања не упати кај работната група. Знаете вие дека ние Македонија не сме Швајцарија. Сега ние почнавме еден чекор е напред и тоа. Што конкретно преземате во овој период? Бидејќи дека е во ек, имаме голема ера загадување, а мерачите не работат. Имаме и на први, на втори, не сите. Молам, тоа јас сум ти кажал, дека работна група ќе се искочи, ќе каже како чекорите, кој чекори ќе се земе. Прв пат има во Македонија програма за ера загадување. На стартот од грејната сезона, кога температурите се уште не се толку ниски, загадувањето редовно ги надминува максимално дозволените прагови. Граѓаните организираат протести, најавуваат тужби, бараат помош од надлежните. Министерот вели, тоа не било негова работа. Кој беше стап дека граѓаните ќе тужат државата, бидејќи се уништени на тоа стап? Сега јас не се бавам со граѓаните. Граѓаните може да се тужат, тоа... И раководителот за меѓународна соработка во делегацијата на Европската унија во Скопје Никола Бертолини не доаѓа од Швајцарија, но сепак за разлика од Дурако тој вели дека проблемот не е до парите, туку до оние што ги трошат. Пред се има многу голема финансиска помош на располагање, како и техничка помош сврзана со истата, и ова не е доволно искористено, односно на некој начин изостанува, таму негде лежи во институциите, во Брисел, во големите градови на државите членки на Европската унија. Зошто? Заради тоа што не ги вклучуваме вистинските луѓе да ги спроведуваат овие проекти. Размислете за ова. И додека граѓаните чекаат ефикасни и брзи мерки за почист воздух оваа зима, надлежните се уште се консултираат со експерти и работат на анализи. Мирена Давидовска, Сител телевизија.